Опозицијската советничка група на ВМРО-ДПМН ја напушти 39-та седница на Советот на општина Кочани поради несоодветна медиумска покриеност на неговото работење. Во образложението што го даде Лазо Митев, координатор на советничката група, беше нагласена потребата од присуство на медиумите на седниците на Советот, како и на работењето на комисиите во негов состав, за да се исполнат заложбите за транспарентност и отчетност. Денеска ја напуштиме седницата од една единствена причина, затоа што е нарушено основното право, човеково право и на нас како советници и на граѓаните, односно најголемата работа во политиката е транспарентноста и отчетноста, затоа што вие како медиуми веќе подолго време не ги пренесувате седниците. Причина за тоа е, ја прашувам позицијата, односно СДС, дали ова е двојно замолчување на нас советниците, како од централно, така и од локално. Од централно со спорниот закон кој што и вие го знаете и ви се ускратува правото за пренесување и надоместок од Советот и од општината, а од локално ги прашувам, ја прашувам локална самоуправа дали проектот кој што ние како советници и опозиција организиран преку UNDP, кој што година време го следевме во низ различни градови низ Македонија и обезбедивме средства во вредност од $12,000 професионална опрема за снимање на седниците, а истата не е ставена во функција. Се додека не биде обезбедено аудио и видео снимки, ние како советници ќе дојдеме за да го искажеме нашиот револт и ќе го кажеме и ќе го бараме она наше демократско право кое што ни следува со закон. Очигледно сега и со закон и вие медиумите и ние ускратено тоа право. Според Митев, и во наредниот период, доколку не се најде ефикасен начин за снимање на работењето на Советот и емитување преку телевизиите, советничката група на ВМРО-ДПМН ќе доаѓа на седниците, но нема активно да учествува. Градоначалникот на Кочани Илиев изрази жалење за одлуката на опозицијската советничка група да ја напушти 39-та седница. Јас навистина искрено жалам за тој потек, меѓутоа исто така жалам и што медиумите не се присутни да ги пренасат седниците на Советот и не само седниците на Советот, туку и сето она што се случува во нашата општина, она што го правиме како инвестицијски проекти кои навистина заслужуваат да бидат видени од страна на граѓаните. Меѓутоа, закон е закон, ние сме овде да го почитуваме. Меѓутоа сме спремни и да седнеме, да разговараме и да преговараме со сите. И денеска имаше предлог од страна на претседателот на Советот да се направи едно тело кое ќе се состане, значи составено од страна на членови од локалната самоуправа, од координаторите на советничките групи, како и представници на сите медиуми, се со цел да се седне, да се разговара и заеднички да изнајдеме излез од оваа ситуација која е наметната, односно која настана по донесувањето на законот, односно членот 102, кој, како што реков, изричито забранува плаќање на било какви средства во делот на локалните медиуми. Информација за граѓаните дека ние моментално и Советот го држиме во воредни услови, односно салата на Советот каде што имаме инсталирано опрема од донацијата на UNDP, не можеме да ја користиме и да бидат снимени седниците со таа опрема. Се надевам по завршувањето на воредната состојба ќе се вратиме во салата за Советот, каде што е инсталирана опремата и дека и граѓаните и советниците ќе имаат можност да ги користат снимените материјали. Инаку по донесувањето на членот 102 во Законот за аудио и аудиовизуелни услуги пред 2 години, телевизиите во Кочани продолжија директно да ги пренесуваат или пак да ги снимаат и емитуваат седниците на Општинскиот совет, без за тоа да добијат некаков надоместок. Сепак, поради економската состојба во која се наоѓаат и неможноста да ги покријат трошоците, од пред неколку месеци престанаа со комплетно снимање и емитување, а на граѓаните им презентираат само кратки извештаи од работењето на советниците.